Работникот има право на платен годишен одмор од најмалку 20 работни дена, согласно Законот за работни односи. Годишниот одмор се уредува покрај со Закон за работни односи, се уредува и со колективни договори, со општиот колективен договор или пак со грански или на ниво на работодавач. Годишниот одмор на работник може да му се продолжи најмногу до 26 работни дена, а критериумите за како и на колку денови од годишен одмор може да добие работникот, подетално се уредуваат со колективен договор. За повозрасен работник, односно за жена која што има навршено 57 години возраст, и за маж кој што работник кој што има навршено 59 години од возраст, Законот за работни односи предвидува уште три дополнителни денови за годишен одмор, кои исто така се уредуваат и на ниво на колективен договор, на ниво на општ колективен договор, грански колективен договор или колективен договор на ниво на работодавач. Значи, работник кој што има навршено над 60 годишна возраст, добива дополнителни три дена годишен одмор заради својата возраст. Годишниот одмор, секој работник треба да добие решение за годишен одмор за користење во календарската година, кое што му го издава работодавачот.